Стоплентата овој пат поставена пред влезот во полициската станица за безбедност на патниот сообраќај во Тетово. Утро во околу 10 часот во една од просториите, 35-годишен полицаец застрелал свој 51-годишен колега. По укажаната лекарска помош во Тетовската клиничка болница пренесен е во Скопје. Од клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување, дознаваме дека полицаецот е повреден во стомакот и ербетот, опериран е, но е во сериозна здравствена состојба. Увидот овде во полициската станица за безбедност во патниот сообраќај траеше со часови. По него треба да се знаат причините за инцидентот. А за околностите во кои се случил инцидентот се уште нема информации. Од сектора за внатрешни работи во Тетово велат дека во тек се активности за расчистување на случајот. Како по конкретно се случило повредувањето и другите околности ќе се утврдуваат во истрагата која е во тек. Неофицијално дознаваме дека настанот се случил додека полициските службеници се подготвувале за вежба. Застреланиот полицаец наскоро требал да оди во пензија.